Јавното претпријатие за државни патишта преку Македонија пат започна со обнова на дел од заштитната мрежа во должина од 6 километри на автопатот Скопје-Гостивар. На акцијата и претходеше собирање на сметот кој беше покрај патот и отстранување на високата вегетација. На делницата Желино-Тетово претходно беше постапено за чистење на крупната вегетација, чистење на теренот од смет. Моментално се работи на промена на заштитната оградна мрежа, каде што е оштетена и дотраена. Континуитет ќе се продолжи према Гостивар. Конкретно на делот оштетената мрежа, значи оштетената дотраената мрежа, ќе се изврши промена и санација. Проценката е најдека околу 6 километри да се промени дотраената мрежа. Моментално е променето на 800 метри. Работите ќе се изведуваат у текот и преку летото. Динамиката на работа отприлика околу 3 до 4 месеци. Од Македонија пат велат дека главните причини за оштетување на заштитната мрежа покрај автопатот е поради зачестените кражби и од сообраќајните незгоди кои се случуваат на оваа сообраќајница. Активностите на Македонија пат околу одржувањето на патната мрежа во Полошкиот регион, која е под нивна надлежност, продолжува и во наредните месеци. Оваа година, од подобрувањето на временските услови, предвидено е надградба и поправка на регионалниот пат 1206, општина Боговиње, 2 километри, поправка на регионалниот пат 2234 Јегуновце Радуша на село Дворце, околу километар и пол, и регионалниот пат Тетово Јажинце, местноста Порој, од километар и 300, комплетна реконструкција и поправка.